Развивање на заеднички студиски програми, размена на искуства и кадар се дел од плановите за идна соработка помеѓу УГД и Универзитетот Хаџи Зека од Косово. Двајцата ректори намерата ја потврдија и со потпишување на меморандум за соработка. Mislim da imamo šta da se radimo zajedno, da vidimo. Имаме можности за соработка. Ги разгледуваме програмите и ќе се договориме за идните форми. Конкретно, ние сме заинтересирани за воведување на докторски студии кои овде веќе ги има. Kao novi mladi univerziteti mi ćemo početi sa doktorskom studije. Универзитетот од Пек ќе ги користи нашите искуства од областа на докторските студии, додека УГД е заинтересиран за програмата за бизнис, туризам и менаџмент. Ова е посебен државен универзитет кај што има одредени студиски програми кои се прилагодливи за нашите образовни курикулуми, како што рече ректорот на универзитетот, она што значи туризам и она што значи менаџмент во туризмот и она што значи, да кажеме, новите студиски програми кои сакаат да ги отворат таму од областа на гастрономијата, кои ние веќе ги имаме кај нас. Ние сме отворени за соработка со овој универзитет во делот на докторските студии и оформувањето на докторските школи кои они би ги направиле кај нив. И во секој случај ќе помогнеме во она што значи, да кажеме, кадровска опременост и кадровска оспособеност на тој универзитет со сите наши кадрови што можеме да го направиме. Универзитетот од Пек во моментов работи со пет факултети, околу 75 редовни и 150 надворешни професори и едуцира 12.000 студенти. Двата универзитета се релативно млади, па ќе се обидат заеднички да се пробијат пред меѓународните фондации преку изработка на заеднички проекти.